Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Почитувани граѓани, верувам дека ги следевте моите континуирани секојдневни изјави за медиумите и регионални и национални и моето гостување на телевизија Стар, кое беше на тема за елементарната природна непогода која што ја погоди Делчево и бевте навремено известувани за состојбата околу природната непогода. И бидејќи тоа е моја должност, ќе продолжам да известувам за се што се презема во наредните денови. Зад нас е уште едно катастрофално невреме, кое повторно не стави на тест сите нас, и граѓаните, и надлежните екипи, кои секогаш први одговараат за заштита и спасување на животот и имотот на граѓаните. Посветеноста и одговорноста на секој поединец од Територијалната противпожарна единица Делчево и од јавното комунално предпријатие Брегалница и на Обштинската администрација е за пример и уште еден доказ како се помага на граѓаните во природни непогоди. Делчево по трет пат покажа дека заедно и обединети и институциите и граѓаните можат да се соочат со секој предизвик кој што ни го креира природата. Апокалиптичното невреме кое го зафати целиот регион беше уште еден тест на човечноста, но и подготвеността на екипите кои посветено и одговорно уште првата вечер по поплавите се справуваа со последиците од обилните врнежи од дожд. Но акцијата за санација на последиците од невремето продолжува и денеска и ќе трае се до вратањето на градот во нормалниот тек на живеење. Во оваа прилика сакам да изразам благодарност до сите кои помагаа во борбата со поплавите. Посебна благодарност до Територијалната противпожарна единица Делчево, јавното комунално предпријатие Брегалница за нивната пожертвуваност во справувањето со природната непогода, но и до Територијалните противпожарни единици од општините кои први пристигнаа за да помогнат на граѓаните. Воедно изразувам благодарност и до граѓаните кои беа голема поддршка на екипите на терен, соработуваа и помагаа во спасувањето на имотите. На маката се познаваат јунаците, сите вие сте повторно нашите херои. На донаторската сметка, која што ја отвори Општина Делчево, заклучно до денес се пристигнати 197.500 денари. Средства уплатени од правни и физички лица. Изразувам благодарност до фирмите ЕСИ, Кредисимо, Брегал, Амбасадор, како и физички лица од цела држава. Овие средства, како и средствата кои се најавени од други правни и физички лица и општини, ќе бидат оперативни по проширувањето на општинскиот буџет и ќе се користат исклучиво за санирање на последиците од невремето. Комисијата за проценка на штетите од поплавите секојдневно е на терен и врши увид во пријавените штети. Оваа комисија ќе работи согласно новата методологија. По завршениот увид и консултација со соодветните експерти ќе биде изработен елаборат кој ќе се достави до Републичката комисија, пошто се очекува обештетување на штетите на имотот на граѓаните и правните лица од државата. Сепак оваа природна непогода, освен хуманоста, солидарноста и човечноста, навидели на извади и многу манипулации, но и злоупотреби на маката на граѓаните. И тоа пред се од страна на локалната опозиција. Сега се обраќам под теркот на пресконференцијата на опозицијата, односно до неспособниот, неодговорниот, некадарниот општински комитет на ДПМН. Слушав и гледав пресконференција на ДПМН, која беше и жална и бедна. Би сакал да ви порачам, вашата злоупотреба на маката на граѓаните не ви носи политички поени, току ви го покажува грдото лице и пустата желба за власт, но и вашата неспособност. Секојдневно лиферувате небулози и креирате инсинуации. Ја омаловажите пожартвуваността на пожарникарите, комуналните работници, манипулирате со граѓаните и нивната мака. Мислите дека стопати повторена лага ќе стане вистина. Лагата е со кратки нозе, а сликата која сакате да ја создадете е уште еден облак кој што ќе го однесе ветрот, но останува чувството кај секој поединец дека вие и во криза сте деструктивци. Единствениот ваш интерес е желбата за вас. Ве гледам еден по еден од Обштинскиот комитет на ДПМН Делчево. Излегувате, читате по една строфа како праводеленци кога рецитираат стихотворба и покажувате основно непознавање на функционирањето на локалната самоуправа. И затоа од мене како граначалник имате нула. Не единица, туку нула.
и немам намера ни секунда повеќе да трошам на вас од моето време. Дали, што, како, кој и слични прашања да ги читате на вашите праводенески пресконференции, како јас да сум на обвинителна клупа, а вие да бидете и суди и обвинители, тој цртан филм ви гарантирам дека нема да го гледате. Но не заборавајте дека се одговара и за изнесени лаги и клевети. Ке седнете целиот општински комитет на ДПМН и ке сумирате што се направиле вашите градоначалници во изминатите 30 години во Делчево. И ако стасате барем до една десетина од тоа што јас сум направил за 5,5 години, тогаш ќе имате право да поставувате прашање. Јас лекции ви држам 5,5 години како се менаджира со општина. Доколку изразите интерес, можам да ви одржам на Обштинското раководство на ДПМН и бесплатен курс за тоа. Доколку имате сомнец за било која моја работа, има истражни институции и органи и можете таму да се обратите. Сега се обратам до граѓаните. Почитувани граѓани, пред вас одговорно и морално тврдам дека секој проект кој е изработен во овие 5,5 години е согласно сите законски регулативи во нашата држава. И сето тоа што е изградено функционира беспрекорно. Проектите кои ги имам реализирано ќе ги користат десетици и десетици генерации понад. А со природни непогоди, елементарни непогоди и самите гледате и во државата, и во регионот на Балканот и пошироко, едноставно не е можно да се справи било кој. Јас никогаш не се предавам и нема да поклекнам на никакви деструктивни сили да го уништат мојот ентузијазам за да реализирам уште многу проекти за Делчево. И многу брзо ќе соопштам за нови капитални инвестиции кои ќе се реализираат во Делчево. Делчево е најтранспарентна општина во регионот. Делчево е трета општина по транспарентност во државата и верувам дека граѓаните тоа го разбираат. Општинското раководство на ДПМН во Делчево може да добие уште еден бесплатен курс, бидејќи очигледно и тоа не го разбираат. И благодарам. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk